Почитувани сограѓани, нашата општина е најголема по површина во градот Скопје. Поголем дел од врските се во директна надлежност на општината. Уличното осветлување е една од најголемите обврски на општината. Поставувањето на нови линии, самото одржување на мрежата на толкава голема површина чини многу средства годишно. Со буџетот за 2020 година предвидовме 10 милиони денара средства наменети за подигање на нови линии и одржување на постојните линии за улично осветлување. Во 2019 година пробавме, но бевме спречени да направиме обнова на мрежата со нови лед светилки. Токму затоа, со буџетот за 2020 година планираме замена на 4200 светилки со нови лед светилки, кои се поштедливи од сегашните. Овој проект на општината ќе и заштеди 35% од вкупните трошоци за улично осветлување, а тие средства ќе можат да бидат пренаменети за други проекти. Верувам дека буџетот на општината за 2020 година ќе биде донесен во најбрз рок. Верувам затоа што овие денови огромен број на граѓани ми ја дадоа нивната поддршка за надминување на овој проблем. Токму затоа, знам дека заедно со вас, мои сограѓани, ќе успееме. Општина Газибава ќе продолжи да го оди патот кон подобро.